повеќе проблеми и застои околу некакви резултати од пописот во Кочани е реалната ситуација со одвивањето на оваа статистичка операција. Попишувачите се жалат дека речиси секој ден им најавуваат термини за отпочнување на пописот, меѓутоа штом ќе излезат на терен, по кусо време следуваат откажување поради нефункционирање на системот. Опцијата која од вчера е во оптек е попишувањето наместо за цела општина или држава да се врши по реони, бидејќи на тој начин ќе било помало оптоварување на апликацијата. На пример, во Кочани да се попишува во еден временски интервал, попишувачите во друг град да имаат друг период и така натаму. Ама и тоа засега никако да профункционира. Во пописниот реон на Кочани, во кој спаѓаат и општините Зрновци, Чешиново и Облешево, пописот на населението треба да го спроведат 104 реонски попишувачи, 11 реонски инструктори и тројца државни инструктори. Предвидено е пописот да трае до 30 септември, а попишувачите секојдневно во периодот од 8 до 20 часот требаше да бидат на терен. Меѓутоа, поради проблемите во првите неколку дена, иако дозволува законската регулатива, можно е пробивање на роковите, сѐ додека целосно не заврши операцијата.